Понајавата од Вила Водно дека денеска мандатот ќе му биде доделен на лидерот на СДСМ Зоран Заев, кој освои најголем број од мандатите на последните избори, се уште е непознато дали Заев има мнозинство и кој се е дел од тоа мнозинство. Од партијата на Али Ахмети вчера за Канал 5 појаснија дека тие не дале поддршка на Заев, а Молк и од останатите партии. Заев вчера се сретна и со лидерот на Алтернатива, Африм Гашино, како што соопштија потоа од СДСМ, станало збор за приватен ручек, а не за разговори за коалиција. СДСМ и ДУИ во изминатите недела дена водеа интензивни преговори за нова влада. Лидерите на двете партии остварија две средби, но без да постигнат договор за ново владино партнерство. Официјално од партиите не откриваат детали за текот на преговорите, но неофицијално се говори дека преговорите заглавиле на точката Албанец премиер. Ахмети бил упорен да го оствари предизборното ветување и барем на една година Насер Зибери да седне во премиерската фотеља, нешто што Заев категорично го одбивал. Од ВМРО ДПМН пак изминатиот период не откриваат многу детали со кого се и дали воопшто водат разговори за можна коалиција. Од партијата досега вообичаено се повикуваа на изјавата на лидерот Христијан Мицкоски дека работат на формирање на мнозинство, без притоа да откријат многу детали. По изборите на 15 јули силите во парламентот се скоро изедначени со тоа што СДСМ има два пратеника повеќе од ВМРО ДПМН. Но третата поред партија ДУИ има 15, а веднаш зад неа е Алијанса Алтернатива со 12 и Левица со два пратеника. Партиските комбинаторики досега беа дека патот до мнозинството за формирање на влада води преку поддршката од ДУИ, но по вчерашната нивна најава дека не се дел од мнозинството и тоа што останатите партии од албанскиот блок неа прифатија поканата од Ахмети за тркализната маса, го става сето тоа во сумнеш. Најавата за средбата пак, организирана од Ахмети, претходно беше карактеризирана од Заев како обид да се стави притисок врз него.